Почитувани присутни, драги пријатели. Ви благодарам на укажаната чест да бидам покровителка на овој настан на СОС Детско село, на кој се оддава признание на вашите пријатели, донатори и поддржувачи. Грижејќи се за деца во ризик и нивна поддршка, преку семеен модел за алтернативна грижа за деца и реализирање програми за социјална превенција, СОС Детското село е значајна алка во нашето општество, пружајќи дом и топлина на секое дете кое е дел од ова семејство. Грижата и услугите кои ги пружа СОС Детско село не би биле на ова ниво без поддршка и помош на корпоративниот сектор и на поединци со чија поддршка СОС Детско село долги години успешно ја врши својата основна функција и претставува пример во нашето општество. И кај нас, но и на глобално ниво, изминатите години, за жал, беа полни со предизвици. Здравствени, економски, енергетски, политички, безбедносни. Но во тешките времиња најмногу се потребни емпатијата, солидарноста, хуманоста, грижата, споделувањето. Иако голем број на бизниси се соочуваат со тешкотии во работењето, но тоа сепак не ги спречува да помагаат, да донираат, да не ја прекинуваат својата одговорност кон заедницата. Верувам дека денешнава средба ќе биде инспирација и мотив и понатаму да помагаме, подаруваме и поддржуваме. Тоа не секогаш мора да биде финансиска или материјална поддршка. Доволно е и да го даруваме нашето време, нашата љубов, да посветиме внимание и да се грижиме за сите оние на кои им е потребна помош. Како волонтери во различни форми, можеме да бидеме од полза за заедницата и да направиме чекор кон подобро. Без разлика на сите кризи, искушенија, проблеми, да не ја загубиме човечноста и да ги зачуваме надежта и вербата, да бидеме оптимисти и да даруваме љубов. На крај, на сите штитеници, вработени и на сите поддржувачи на СОС Детско село, би сакала да ви посакам пред се добро здравје, многу љубов, среќа и успех. Да испратиме порака дека сите сме дел од едно семејство и тука сме еден за друг и во добро и во лошо. Ви благодарам.